Каква е состојбата со дезинформациите и пропагандата во нашата земја? Состојбата е многу сериозна, изразито сериозна. И тоа е така затоа што ако се разбере контекстот во кој е таква сериозна ситуацијата, а тоа е дека дезинформациите, хибридните закани, пропагандата и дезинформациите како дел од пропагандата во последнава деценија станаа изразито нагласени, силни, интензивни. И тоа се во нашата земја, тоа се влијанија на трети страни, кои таргетираат многу чувствителни теми од нашето општество, теми на кои се подпира нашето општество, а тоа е, да речеме, мултиетничкиот концепт на државата, тоа е нашата тенденција да бидеме дел од Европската Унија, тоа е прашањето на внатрешната стабилност и на демократскиот систем, и тие компоненти нападнати од дезинформациите ја прават таа ситуација многу сериозна, и тоа е нешто што бара соодветен одговор токму од оние кои се најповикани да ги, ајде ке речеме така, бидејќи зборуваме за една специјална војна, да бидат на барикадите кои ги одбранат овие чувствителни теми во нашето општество од овие влијанија. А веќе ги спомнавте вашиот одговор, одговорот на моето следно прашање, мајде да го прошириме малку подетално, што се е потребно за да одговориме на овие предизвици кои што не се навистина мали во однос на дезинформациите и пропагандата? Кога ќе видите што е нападнато, соодветно на тоа, најлогично е да се бара таму и одговорите. Но е, да речеме, да бидеме по-конкретни. Тоа пред се прво значи обштеството, односно институциите, оваа закана од дезинформациите и пропагандата да ја сватат најсериозно, и стратегиите и концептите за справување со дезинформациите на ниво на институции, на ниво на државна организација, на ниво на обштество, мора да биде поставена стратешки и мора да се изготват стратегии, но тие не се доволни. Нели, ке ние секогаш страдаме од тоа да ги спроведуваме стратегиите, тие стратегии мора да бидат спроведливи и да бидат ефикасни решенија и да се види дека даваат резултати. Понатаму, медиумската писменост. Таа е една од главните компоненти кои треба да биде многу брзо активирана. Ние со години зборуваме, јас сум долго паметам и веќе можам да кажам дека 20 години зборуваме за имплементација на медиумска писменост во образованието, но не само во образованието, туку и во неформалното образование меѓу граѓаните и така натаму, за да станат граѓаните отпорни на дезинформациите и да можат колку толку барем да си го постават прашањето: чекај, овој наслов е провокативен, ама дај да видам дали е точен. И кога еден граѓанин ќе се постави така визави информациите што ги добива, веќе го имаме резултатот што можеме да го очекуваме. Друго, многу поголема треба да биде одговорноста на факторите кои треба да бидат во заштита на информациите и да не ги шират. Знаете како, ние имаме во нашата земја, имаме политички партии, односно лидери на политички партии кои се извори на дезинформации. И тие се констатирани во Брисел, во другите меѓународни организации ги гледаат. Например, вие имате лидер на политичка партија кој покренува сериозни протести надвор, многу блиску, па дури и со елементи на насилство, направени врз основа на дезинформации дека македонскиот јазик го нема во преговарачката рамка за Европската Унија, што апсолутно беше неточно и се покажа дека е неточно. И другите лидери од таа политичка партија исто така промовираа дезинформации, сето тоа се опасностите и позициите кои треба да бидат лоцирани како места, кои треба да бидат одговорни во таа смисла. Еве како изгледа тоа, ако сакате попластично да ви објаснам, кога станува збор за одговорноста и за чувствителноста, кога станува збор за дезинформациите. Она што го напаѓаат дезинформациите, тоа е стабилноста на системот. Дезинформациите се оружје кое напаѓа стабилноста на системот со цел да предизвика сомневање, со цел да предизвика недоверба во системот. И како тоа би изгледало, например, многу пластично? Ако имате серија напади врз институциите кои покренуваат прашања за сомневање во одговорноста, во доверливоста во институциите, граѓаните, тој црв на сомневање кај граѓаните ќе почне да работи.
И вие имате во таа смисла, граѓаните ќе речат, не им веруваме на институциите, тоа предизвикува, да речеме, помало учество и партиципација на граѓаните во обштествените процеси, тоа предизвикува потоа, да речеме, како последица може да доведе до слаба излезност на изборите. И во такви ситуации, кога имате слаба излезност на изборите и кога имате на тој начин предизвикана недоверба и сомневање кај граѓаните, го имате полето за да дојдат до израз радикалните политички структури, екстремните политички структури, кои се крајна десница или крајна левица и кои се извори на еден тоталитаризам или авторитаризам во државата. Тоа е нешто што не сакаме да го доживееме.